Утре е големиот празник Покров на Пресвета Богородица или уште познат како Покровите Богородица. Голем ден кој со особена побожност се чествува во Штип, а најмногу во Ново Село. Празникот го слави чудото од 10-тиот век, кога Пресвета Богородица се јавила во црквата во Цариград и го раширила својот покров наметка над верниот народ, символично покривајќи ги сите со својата милост, заштита и мајчинска грижа. Оттогаш Покровот се смета за ден на надеж, молитва и небесна закрила. Во православната традиција Покровот не е само потсетник на чудото, туку и жив израз на верата дека Богородица секогаш се застапува за народот. Во Штип централното место на одбележувањето е црквата посветена на Покровот на Пресвета Богородица во Ново Село, духовното светилиште каде што утре од рано утро се очекуваат бројни верници. Ќе се служи света божествена литургија. Верниците, како и секоја година, ќе дојдат да се помолат, да запалат свеќи и да побарат здравје, заштита и мир во домот. Покров е и семеен празник, ден кога домот се исполнува со молитва, тивка радост и благодарност. Во Ново Село, каде традицијата се пренесува од колено на колено, денот ќе се одбележи со трпези, гости и благослов. Во време на предизвици, овој празник потсетува: каде што е Богородица, таму е и утехата, тивката сила и надежта, бидејќи таа е радоста на нажалените, утеха и заслониште на немоќните, прибежиште на вдовиците, на сиромашните, сенадежна утеха на навредените, сила на беспомошните и брзопослушница на сите страдални.